Универзална сала, 24. ноември во 20:30. По четврти пат, Македонски радиски фестивал Марс 2011. Избор за радиски хит на годината. А таму, најголемите македонски поп-звезди, плюс специјалните гости, Алем Исламович и Анабела. За да бидете дел од најголемиот македонски музички All Stars, Марс 2011, не чекайте 5 до 12. Глезници во Универзална сала и Југотан.